Ko ste vi? Ko si ti? Ja sam Anka. Mi smo noćni jagari. A baš si joj objasnio. Mi smo ti vilenjaci. Ti moraš ostati ovdje u Ciglanu. Ne smiješ nigdje odavde ići. Popularniот битолски актер Пепи Мирчевски снимаше филм заедно со прославениот поранешен фудбалер на Манчестер Юнайтед Ерик Кантона, кој стана и голема филмска звезда. Во хрватскиот филм Анка, Мирчевски како виленјак и Кантона како работник во Тулана спасуваат сираче кое побегнало од дом. Оваа детска бајка е работена според романот на Мато Ловрак и актерите истакнуваат дека наликува на популарниот филм Господар на прстените. Филмот е во режија на Дејан Акимович, а премиерата беше во Загреб. Едно девојче бега од домот за сирачење, па го прибираат во една тулана, која е работилница. Го прибира човек кој има бразилско потекло. Тоа е Ерик Кантона. Се појавува жена која сака да го посвои, се прикажува дека е мајка, а таа е змија која може да се трансформира во човечки лик, олицетворение на злото. Но добрината е кај другите луѓе кои работат во туланата. Главен од нив е актерот Кантона. Девојчето минува низ многу премрежја, ја напаѓаат змиите и злите духови, но воден од добрите виленјаци го победува злото, истакнува Мирчевски за приказната во филмот. Тој е воодушевен од едноставноста на Кантона, кој покрај големата слава на фудбалските терени и филмското платно, сепак не се однесувал вообразено, туку како обичен човек, рамен со другите актери. Хајде ова. Ja sam vladarica sudbine ovoga svijeta i legenda će se pisati onako kako ja budem htjela. Снимањето на филмот било во летото 2015 година во Шибеник. Имаме заеднички сцени со Кантона и тој е многу едноставен човек. Во филмот потекнува од Бразил, истакнува Мирчевски. Во филмот игра македонскиот актер Владо Јовановски. Со овој филм продолжи одличната соработка што Мирчевски ја има со режисерот Дејан Акимович, па се појавува како актер во трите негови филмови. Мирчевски во последните години се почесто на филмското платно. Досега снимил над 35 филмови и многу серии. Во филмовите имаше можност да глуми со познати актери како Кантона, но и со секс символот Моника Белучи во филмот Млечниот пат на Емир Костурица. Овој филм премиера имаше минатата година на фестивалот во Венеција, а наскоро се очекува дистрибуција и во Македонија. Наскоро Мирчевски ќе снима серија во режија на познатиот српски актер Драган Белогрлич. Во моментов во Битолскиот театар работи на представата Дупло дно од Горан Стефановски, а во режија на Ангел Чајлиевски, која премиера ќе биде во март.